Не знам за да ви одговорам, тоа е дилема, дилема. Сепак, мислам дека има надеж за Европа. Ваљда преговори со Европска Унија. За преговори со Европската Унија или предвремени избори? Не знам, искрено. Јас мислам дека преговори со Европската Унија. Зошто сметате така? Па сметам, бидејќи сите се стремиме кон тоа. Тоа е многу битна работа, бидејќи да се приклучиме кон другите, да не изостанеме веќе тие балкански земји, секогаш да спомнуваат Западен Балкан плюс Турција. Дали ме разбирате? Поентата е во тоа и ние сме европски луѓе, така. Ако веќе размислуваме контекст во таа насока, во таа смисла, значи и ние сакаме и сите, верувам, не е само ние, јас си говорам, јас сум Ром, на пример, сакаме подобра иднина, подобар живот и поентата е, значи, да го фатиме тој воз. Се надевам дека горе имаат разбирање Европската Унија, бидејќи све што побараа, направија нашите. Мислам дека ќе има предвремени избори. Мое мислење. Па таа побрза процедура ќе биде отколку со датумот за името, за во Европска Унија. Датум за преговори за Европска Унија. Тоа за младите би посакал да биде така. Оти и така веќе тие се излезени без предвремени избори, веќе ни отидоа да ни бидат тука. Појма немам. Не знам, не знам. Што попрво ќе добиеме? Искрено, не знам. Датум за преговори со Европската Унија или ќе добиеме предвремени парламентарни избори? Не знам, стварно. И не ме интересира. Искрено кажано. Џабе.